Штипскиот совет на млади ги обедини сите совети на млади од државата. Денес во Штип тие разговараа за сите проблеми со кои се соочуваат младите во местата каде живеат. Потоа, заеднички ќе изработат програма во насока на решавање на проблемите и вклучување на младите во општествениот живот. Овој прв состанок има за цел да се координираме, да направиме план кој што ќе биде доставен до самите општини и градоначалниците на општините, потоа ќе биде доставени и до државните институции, а се надеваме дека во иднина ваквите настани ќе бидат само пример за вклучување и на останатите совети во Република Македонија и се надевам дека со нивна помош и со помош на институциите ќе добиеме и проекти за работа. Освен ова, во фокусот на петте совети на млади во Македонија се и меѓународните програми за размена на студенти. Денес дискутираме на тема околу Еразмус Плюс, аплицирање на проекти каде што би ги опфатиле таргет група млади, од претежно средношколците, бидејќи сметаме дека тие се оние кои ќе ја движат понатаму работата на општината. За разлика од Штипскиот, кој е фокусиран на едукација на младите, во Скопска Кисела Вода се работи на нивно информирање. И најчесто сите акции кои што ги организираме, односно како обуки или панел дискусии, се во однос на тоа како младите повеќе да се информираат, затоа што мислиме дека недостатокот кај нашата младина е неинформираноста. И правиме трибини или организираме настани каде што гледаме секогаш младите да бидат повеќе вклучени и да го подобрат тој начин на информирање. Денешниот состанок во Штип беше прв од ваков тип, а целта е заеднички младите да работат на добивање на проекти и влијание врз локалниот развој. Во Штип, по иницијатива на Совет на млади, ќе се градат велосипедски патеки, додека во Скопје, по предлог на младите, ќе се градат паркови и слични места за дружење.